Град Скопје објави нов оглас за приватни превозници во јавниот превоз. Градоначалничката Данила Арсовска вели дека новиот оглас за 16 линии, за кои се очекуваше да се пријават приватни превозници, е ист како и претходниот, за кој не се пријави ниту една приватна компанија, бидејќи побарале исплата на неплатениот долг од 1,5 милиони евра. Арсовска, која со месеци кажува дека нема долг кон приватните компании, сега тврди дека е најдено решение и уверува дека на приватните превозници ќе им се плаќа исто како што се плаќало во изминатите 30 години. За причините за блокирањето на улиците, рече дека се политички мотивирани. Причина за блокадите беа дел лични, а дел политички мотиви. Ние, како што кажавме повеќе пати, а тоа и не сакам да навлегувам во оние манипулации кои што беа пласирани во јавноста, е дека таму има тековни поборувања. Тоа значи, вие кога имате склучен договор, за тој договор добивате амансно фактурирање, кои што се недоспејани обврски. Се тоа на кое што е тековно поборување од новиот договор и од она кое што беше од претходниот договор, со јавните превозници, со ЈСП, значи, се изнајдува заеднички начин, продолжуваат понатаму и тие обврски тековно ќе се бидат исплакени, како што тоа било на назад во изминатите 30 на години. И превозниците не сакаат да зборуваат за долгот. Велат дека град Скопје не им должи. Во однос на долгот ќе повторам уште еднаш. Долг град Скопје према нас нема. Има ЈСП и тоа тековно ќе се решава и би сакал тоа прашање сега да го ставиме на страна, да разговараме за некои други теми. Приватните превозници очекуваат на почетокот на април да се вратат на работа. Сите линии се поделени во три пакета, сите линии се објавени, значи сите ние ќе се вратиме на работа. Сите 210 да автобуси ќе бидат во функција, автобусите ќе бидат подеднакво поделени во сите три пакета. Ние сме многу задоволни што работите тргнаа во таа насока. Утре ќе подигнеме тендерската документација за овој јавен повик, ќе видиме што се е потребно, ќе ја собереме документацијата и во предвидениот рок ние ќе ги доставиме документите за да учествуваме на тој јавен повик. Градоначалничката на Скопје Данила Арсовска најави голема реформа во јавниот превоз, каде, како што рече, ќе има прилагодување на екостандардите, со цел граѓаните да имаат брз и квалитетен јавен превоз.